Набавени се дополнителни количини на нафта, а некои од болничките соби се загреваат и со дополнителни грејни тела. Вака, најголемата здравствена институција во источниот регион се справува со поларниот студ. Ниските температури не смеат да ја отежнат работата на здравствените работници. Децидно е раководството на Штипската клиничка болница. Штипската болница набави дополнителни количини на нафта, набавени се додатни грејни тела, навечер и преку ден и преку вечер, апсолутно цело време работи парното. Во меѓувреме пристигнати се и насоки од ресорното министерство. Во наредниот период на лекарите и специјалистите им е забрането користење на годишен одмор, а во мирување се ставени и сите обуки и семинари. Во рамките на тој акционен план станува збор за забрана за користење на годишни одмори за лекарскиот персонал, се забранува одење на едукации во овој период и во целосна приправност, односно забрана за напуштање на градот, заради тоа што постојат можности за зголемени здравствени проблеми кај населението во насока на трауми, епидемии и слично. Поради епидемијата од грип, која и покрај ниските температури никако не стивнува, во Штипската болница деновиве се пристигнати поголеми количини Тамифлу, но и други лекови кои се потребни за хронично болните пациенти.